Spremni сме за дискусија. Ние го распишеме огласот заедно со луѓе кои што членува во нашата мини работна група, се членови на здружењето на архитекти. Финансиските можности ни се ограничени. Ние располагаме со неограничени средства, така да спремни сме да разговараме апсолутно. Рековте дека старата градска ќе стане деловен простор, државата може да... Не, тоа е само една од опциите. Што се разгледува како вредно земјиште кое што може да го инвестираме, како сума на пари која тоа би се издало или продало и така натаму, во изградбата на новата болница. Старата градска болница треба да функционира до моментот додека новата не биде спремна да ги превземе сите пациенти кои што ги бидат таму третирани. Тоа е планот и така тоа ќе го направиме. А се до друго во однос на сегашната градска болница ќе дојде после тоа.